Изминатиот викенд борачите на боречкиот клуб Олимпија од Штип приредија вистинска жетва на медали на меѓународниот турнир Црвена ѕвезда во Србија, од каде младите талентирани борачи се враќаат со големи успеси и резултати. На овој турнир учество земаа натпреварувачи од повеќе од 16 држави, меѓу нив и од Македонија. Како што вели Стефан Зашков за M.NET телевизија, конкуренцијата била силна, а тој го освои второто место, односно сребрениот медал. Па, настапивме на меѓународниот турнир во Белград, Црвена ѕвезда, од кој што имаше над 16 држави, од кои Полска, Србија, Хрватска, Босна и Херцеговина, значи многу повеќе држави, исто така и Бугарија. Задоволен сум од турнирот, секако може подобро, бидејќи второ место, но конкуренцијата исто така беше јака, од кои имав четири борби, три ги тепав 10:0 со технички туш, но во финале, за жал, изгубив од Полска на техничка супериорност од негова страна на борачот, но се е искуство, така да ќе одиме напред, ќе тренираме и така. Сум задоволен секако од искуството од турнирот и се надам дека во иднина ќе има повеќе успехи, секако прво место. Турнирот во Србија е искуство повеќе за Зашков, силна конкуренција, бидејќи во неговата категорија имало 15 борачи. Се натпреварував на категорија од 74 кила со 2 кила толеранција, од кои што имаше повеќе од 15 борачи на моја категорија, од која истакнав второ место. Зашков сега се подготвува за следни предизвици, а пред него следува државното првенство. Па, во иднина сакам да се припремам за државното првенство на У23 години и да се припремам физички, технички и како и во другите аспекти од борењето. Одлични резултати, второ место, сребрен медал и за Анастасија Трајчева, која во иднина ќе цели кон подобри резултати. Се борев на 66 килограми, кои што добив две победи и еден пораз. Категоријата не беше многу тешка, но можеше подобро. Во иднина се надеваме на најдоброто и ќе се спремаме на појако. Покрај вторите места и сребрените медали на Зашков и Трајчева, од боречкиот клуб Олимпија од Штип прво место освои Кирил Малчев, Јована Нисева го освои второто место, а пак Марија Нисева беше бронзена, додека пак Мухамед Таири го освои првото место, Марко Поповиќ, Реџеп Таири и Земри Авдили го освоија второто место. Ова се одлични резултати за младите борачи, а сега веќе фокусот е на следните предизвици со добра подготовка до нови успеси.